Dobar den, dragi naši prijatelji na Kanal 5 Телевизија. Време е за нашата и ваша емисија Готведе со Дракче. Знам дека и денеска така убаво со песна ние ќе си готвиме, ќе си муабетиме, ќе слушнете можеби муабети кои што за прв пат ги слушате, а можеби и не, но ет, таква ни е емисијата, кога ние сакаме да ве расположиме вас и вие покрај нас да си бидете дома, па може би да го пробате овој рецепт што денеска ќе ви го подготвуваме. Ве поздравува ваша Дракче, ви испраќа многу бакнежи широм светот каде и да стигнува нашиот сигнал на Канал 5 Телевизија. Секогаш ги поздравуваме на почетокот нашите пријатели, покровители, кои што ни помагаат оваа емисија да биде уште побогата и поубава. Да ги поздравиме Стокомак. Ајде да ги видиме производите на стокома кои што денеска нам ќе ни бидат потребни во нашата кујна, но доколку вие, драги мои, имате нешто друго замислено што би требало да подготвите, тркнете си или отидете си до најблискиот маркет на стокомак и земете ги вашите производи кои што вам ви се потребни. Ете така, поздрав до нашите пријатели Стокомак и да ги поздравиме нашите пријатели од Пекабеско, со кои што другаруваме, кои што ни понудија многу производи, како што се многу тесуво меснати производи, майонезот македонски, македонско производство на Пекабеско, кој што го употребуваме додека ние готвиме. Ете така, значи, убаво си ги представивме пријателите на ова наша емисија. А пријателите на оваа емисија се ширум светот и ширум нашата ни убава Македонија, кои едва чекаат да биде точното време за да си седнат и со убаво кафенце, чајче или нешто благечко да си не гледаат и да си уживаат во ова наше другарување. Па, драги мои, време е кога јас треба да ви ги представам гостите кои што денеска ќе готват заедно со мене. И јас многу се радувам што денеска исто така во нашата емисија ќе имаме едно позитивно лице. Лице кое што вие любите да си го гледате на малите екрани. Сакате да го слушате како пее. Убаво младо момче македонче, наставник по професија и по љубов музичар, така се вели. Јас од се срце си го поканувам, Јоце Панов. Јоце, добри ми дојде. Многу ми е мило што заедно со мене денеска ќе ни... Одлично, супер, нели? Рековме дека денеска ќе ја шириме само позитивната енергија. Така треба. Кога сум тука во Канал 5, секојаш ми е убава енергија, од секојаш било така, не знам зошто, ама има некоја убава енергија, а посебно кога се работи за специалитети, бидејќи сум многу голем гурман. Сакаш да си ручкаш нешто што тебе ти се свиѓа, така? Гурман или пак имаш голем. Посебни исхрани? Па не, посебни, ама внимавам колку толку да... Само ради тоа што нема многу физичка активност. Тоа ми е голема грешка и поради тоа морам да внимавам на тој внес на... Како веле, море и за убавината, вака, да се пофалиме, нели? Вака, заради убавината. Одлучи да направиш здраво смути за нашите гледачи и кажа дека ти си го практикуваш, си го Тоа ми е нешто што секој, овие социјални мрежи нели сега се актуелни, секој утро знам да постирам тоа што правам и со многу голема љубов го правам смутите. Тоа ми е 80% доручек. Еве некојаш знам да променам јајца, нели, да не е цело време исто. Ама тој протеински смути ми е највкусен затоа што различно го правам секој утро со разни овошки, така да бојата кога ќе се добие, дали е брусница, дали е малина, и на луѓето кога го точам во сад, кога го сервирам, ми е многу и ме убаво. И цело време ме прашуваат како, што правиш ове, само стрфни правиш. Не, така, нели, ти дојдја и преко екраните да пробаш. Да, дефинитивно е така. Знаеш ли дека нашите баби правеле смути, ама ние не сме знаеле? Па сигурно правеле, сигурно не е сега ова нешто ново. Го биеле млекото, киселото млеко во бути. Така, сигурно си слушнал. И потоа ќе си додавале дома па некои зачини кои што си ги сакале. Или убава матеница што денеска викаме јогурт. Се е од времето и се е ништо ново. Јас кога ќе читам по овие фенси ресторани и тоа ми е многу, многу смешно. Напишани, значи, рецепт, не знам, некој, па вака, така, па имиња, па
брускети. Па, не можеш да се сетиш. Мајка ми, и кога ги видов прв пат што е брускети, ми кажа, мајка ми, пред 30 години го правиш. Така. Лепчиња ќе ни испече, ќе ни ги стави од сгора со патиќе, со, па ги сервираше со, мислам, брускети сега се, као нешто фенси. Сосема си во право, така, јас од старо љубам да си ја кажам традиционалната кујна и јас морам да пофалам моето семејство по татко. Во нашата родна куќа ние имаме една фурна за лепа, една за сушење на овош и зеленчук. Каде што си сушеа пиперка сува, сув патлиџан. И овоше сушеа? И овоше, да. Модар патлиџан, модра слива, кајсија. Без додаток на шекер? Без додаток на шекер. Браво. Значи, браво. Природно, домашно, а тоа баба ми, кога немаше време да ги прави во фурната, знаеше да си ги наниже на конец и да ги покрие со една убава крпа, осите да не ги гризаат, нели така, и сето тоа да се направи, како би рекле во помодерното време, кандирано овоше. Кандирано, да. Сега е, па токму тие зборувајте тие да ги, што креват на цена. А леле, вели, цело време кажуваше нешто многу учен човеке. Кога ќе кажеш некоја странска реченица, многу учен човек си. Да, да, тоа беше. Да се пошегуваме. И оце, што се ти е потребно? Вака, јас знам да експериментирам многу кога кое е во прашање смути, така. Кое е во прашање смути, но еве денес ќе направиме едно да се водам по рецепт доволен за еден човек, значи за една особа кога, така, која ќе си прави, бидејќи јас дома кога ќе направам знам да од лакомос да кажам, од лакомос, така, знам да ставам повеќе од ово дона и да ми остане. Значи, па, ако, еве, имаме производ, така, да, ама тука ми и рецептот од тебе. Значи, јас имам се. А, види, како велат бабите запишува. Што не е слушане. Ете, тука си пишува што се ни треба. Ајде да те видам. А, браво. Ајде, еве, ајде, значи, да видам. Треба вака. Прво се користи ниско маслено млеко, млеко со помалку масленост, бидејќи ова не е морално, ама тие што се придржуваат на здрава храна, што сака да внесат помалку масти, им препорачувам такво млеко, или по можност, например, бадемово млеко, оризово млеко, има... Сега на пазарот имаме се. Има се, така. Ова е веќе по мерка се, бидејќи... Не е баш по мерка, но ајде, рече ти, ќе ставаме супер да има повеќе чаши. Ете така. Нека има така да... Добро. Прво е млекото. Второ, ги ставаме овесните снегулки. Овие не се посебни од стокомак, кои што ти ги препорачувам и тебе. Ово, како гранули, браво. Да, многу убави и овошни. Браво. За ова твоје смути. Ово има и со микс, со овоши, натре да видат гледачите вака. Многу се убави. Дури вака, знаеш што, ја вака си зимам и вака си грицкам, поглед. Опа. Да, ова е веќе како гранули, значи направено, така да. И сега ќе ставам, значи не правиме по мерка, тоа одлучивме, така. Не правиме по мерка. По грамажи. Рековме само да не заборавиме нешто, а можеме да ставиме повеќе. Како? Многу е убаво. Ова ќе си купувам од овие. Да си купиш, да. Многу се убави и моите дома ги обожуваат. Дефинитивно, со малени, кандирани, не сушени. Кандирани. Е, вака. Ова, што си го жвачкам ја вака, се убаво метче. А сега, знам, овде би дошло добро една банана. Е, не си ни напишал. Ама да, не е таков рецептот за банана, ова е по-лесен као. Инако, бидеќи... бабчата ни е позади зградава. Да, позади зграда, така да може да... Да. Е, сега, после ова се ставаат... Одиш, да. Со боровинките. Боровинките. Добро. Ето така. Сај тие се ставаат по желба. Значи, кога гледачите ќе си права дома, еднаш кога ќе направиш, веќе знаеш колку, како добива боја, колку ти е добро на вкус, јако, нејако, така да... Ја практикувам секој да си прави по свој вкус. Ова не е рецепт, бидејќи ако на некого му е прејако или многу... Во нашиот фрижидер си имавме и малени, но морав да ги пратам колегите специјално по боровинки, затоа што ти напиша боровинки. Знаеш зашто? Боровинка ми е многу... така? Малина како малина. Боровинка ми е многу впечатлив вкус. Многу убаво. Ке видите која ќе се направи самата боја и самата...
не знам зошто, јас ги сакам тие шумски помали такви зрнести. Ова е екстракт од ванила. Така, ова ти е цимет, ова имаме цимет, ванила. Ванила. Ајде, повели. Е, сега, ова пак ова по вкус, значи прашање на вкус. Сакаш кој, повеќе? Кој јас сакам. Ама... Да сипнам малку повеќе? Слободно. Ајде, него што, ние не, тука нема да ги, како велиме, нема да прави, да бидеме цици. Грчки јогурт, ова ќе оди цело. Браво, ја. Нема да вештедам. Гледај како тоа така лесно ти оди. Јас можам секој ден да дојам на гости и да ги правиме нови експерименти, нели? Па добро, имаме можности и во втората сезона и во оваа сезона, значи, па и во наредната метче. Метче, да. Да. Сега само едно. Одлучивме малечки да бидат за да не биде јоце тегла, полесно се сипуваат. Не, попрактично така, се овие така, хотелски ве бирам. Така, така, полесни за сипување овде. Мед ставивме се ова се. Ете така. Е, тука рече ти некој си протеин, но... Протеин може по желба. Значи имаме ванила протеин, кој е... И ова медче си пиво. Ајде да биде повладо, да биде повладо, да. Ајде да не се фрла. Овој вака, како сега што го правиме, се одржи 29 грама протеин. Тоа е доволно за еден оброк. Но, јас секојаш додавам една дозерка протеин, особено од ванила, бидејќи за да остане вкусот. Имав и од чоколадо, ама кога е од чоколадо, не останува вкусот. Чоколадо или какаото го, нели, се многу јаки и го превзема вкусот на изгледот, самиот изглед. Еве, гледате, веќе каква е... Убави бој почна да се создава. Мислам дека не заборавивме ништо. Немаме ништо заборавено, се ни е под контрола. Е пред да почнеш да правиш бучава, да, бучав. Јас да те запрашам, освен забавната музика, ја љубиш ли народната музика? Си ја пееш ли? Јас пораснав првично со народната музика. Со народната музика. Така растев со мојата фамилија, татко, мајка, моите чичковци, вујковци, сите свират на некои инструменти, сите свираа, пееа и јас пораснав со хармоника. Прв мој инструмент беше хармоника, подоцна ми купија и гитара. И првите песни што ги пеев беа токму староградските народни македонски песни. Која така ти доаѓа сега македонска така малку да ни запееш? Народна така. Која ми ти доаѓа? Вака, и дома, нели, многу пати на умот ки ни дојде и кога не сакаме. Еве, не, се сетив сега на овие време кога мајка ми да пееш, она пееше Севдалино, мало и моме севде, Севдалино, мало и моме. А што си ме севдисало, а што си ме севдисало. Сите пари ми ги... Зеде. Ме остави без пет пари. Ама пари се печалат, севдата е битна. Севдата. Меракот. Така. Значи, ете, народната песна си забавната исто. Многу ти лежи на грлото. Па... Колку песни имаш сега? Па имам 50 песни веќе. Браво. Веќе имам 50 своји композиции. Песни, еве, ќе откријам нешто ке тебе во емисија, дека спремам оваа година, прекратно оваа година, ќе имам иди многу големи проекти кои сонувам цел живот за ни, тоа се мои солистички концерти. Едва и чекаме да ги видиме. Да, и ќе бидат на многу еден специфичен начин. Браво. Нешто не секојдневно, само не као концерт. Не си ја откривај тајната, да, зашто така да, уме да се краде. Ќе имаме, да, не ја откривам, сигурно не ја откривам, ама ќе имаме до тогаш, која ќе навлезе тоа во кампања, сигурно ќе гостувам пак и тогаш ќе откриеме што ќе се случува се, ама мислам дека веќе е време, имам доволно материјал да имам 50 песни свој, тоа е... За солистички концерт. Скоро 3 часа да пееш само соли песни. Одлично, па кога се прават и концертите, па доаѓа и некој помош, нели, пријател, колега, така да... Па јас имам дуети, имам јас дуети, така да... Додека
Јоце се пресоблекува. Јоце, сега ќе го смутито смутиме. Да го смутиме смутито. Ајде да го смутиме смутито. Ете така. Јас овие да ги повлечам за да не ми ти пречат. Ете. Добро. Супер. Може? Може. Да, може патите. Ова е таа боја за која сите ми пишуваат секој ден. И викам, не е цвекло да знаете. Те познава блендерот. Ама тоа е... Веќе сме како едно. Нема потреба премногу, бидејќи имаме само... Кога има јаткасти плодови, кога ставам лешници, бадеми, јас дома го правам многу, многу силно, така да и премногу внесувам, може и тоа и не е добро, ама ставам, знам да ставам, еве се, 2-3 бадеми, 2-3 лешници. Знаеш дека и дечињата кај мене го сакаат многу? Зето од керка ми подготвуваат едната и другата. Во овие чаши сакаш? Повели, леле, леле. Или во овие. Ајде. Ево е тој момент. Јоце, знаеш што сме заборавиле? Во целото тоа брзање. Сламки. Па ќе си ги пробаме со лажичиња. Со лажичиња, леле. Ова се јаде и со лажичиња, дефинитивно. Да. Затоа што... Затоа што сега е може би малку поредко, ако беше малку, неколку капки помалку млеко, ќе беше погусто. Може значи, требаше сепак... да додадеме од овесните снеговки, ама без оглед. Сега ќе им додадеме од озгора малку. Ла-ла-ла. Браво. Браво. Мираци. Само некој да каже дека не сум домаќин. Нели? Ве се гледа ова чашите светат. Чашите светат. И јас сега во позадина ние си слушаме убава чалгија. Јас да земам две лажичиња и пред да ги пробаме, односно да го пробаме вкусот. Ах, јас тука не си најдов друго, но си најдов едно. Добро. Ове ли? Можеш да го украсиш од озгора, да? Може, пример, вака. Повели. Можеш и големо лашче. Може, вака. Леле, леле, леле. Ова епте нешто мераклиско, така се вели. И сега требаше овошје, замрзнато овошје, дали се тоа капини малини, например, како желба, кој што сака, например, да го... Да, за декорација, чисто. Добро. Да отварам фрижидерот или можеме да поминеме вака? Ке ни треба време. Па, мислам дека за сега е добро, ама... Добро. Поетата за... на ова што, што секој може да, да експериментира како сака дома. Сака. Добро. Значи, можеш е... и по некоја боровинка двака. Да, тоа сигурно. Тоа сигурно. Леле, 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 колку убаво ова се тоа изгледа. Вака. Па ќе те бараат тебе мислам, во некој ќе... ресторан. Ќе ме бараат и леле, ми мислам да ќе откалам пет да ја правам. Леле, леле, леле. Ова ново мераклиско направено. Ева, готово. Многу, многу убаво. Многу, многу убаво напред да ги тоа. Камерите да ги добра. Ова е леле, леле. Молам. А, ви, ви се молам. Ова е... Јопа, најдоброто за денес. Најдоброто за денес. Од режијата ми подготвија, побарав да, да ни отпееш твојата нова песна. Сакав да ја слушнам. Јас ја слушнав дома, но повеќе пати пред еден месец, кога ја слушнав за прв пат, и знам дека треба да ја слушат. Ти се допадна? Многу ми се допадна. И многу убав е текстот. Тоа е песна што, навистина, мене ми е многу, како да кажам, ама мислам дека во иднина ќе го реализирам тоа, бидејќи стварно има, гледам и во
кај нас во Македонија многу многу добро прифатена и ќе направам. Нема, ми е криво што ја, на сите мои песни имам 50 мои композиции, од тие 50 40 најмалку се на два јазика. Јас така почнав својата кариера, уште кога победив на Будва песма Медитерана во Будва и 2009-та. И од тогаш не сум јас размислувал, туку така се наметна тоа. Кога беше важен, вика, абе, јоце има менаджер, па јоце тешко може да се добие. Не, никогаш. Така да, сите мои песни ги правев. За оваа песна не знам зошто никако не ми се вклопи македонскиот текст. Пробував многу варианти. Кад сам могол, ја не си могла ти. Сад кад можеш ти сад, кога можев јас, не можеш. Многу тврдо изгледа. Малку ми пробувавме и други метафори. Ај спротивно сврти, а не можеш ти, не можев ни јас. Па не можев. Но ветувам дека ќе се потрудам да има и македонска верзија. Повеќе пати да се има и македонска верзија затоа што вреди, ова е песна која ете претендира да остане како еден evergreen, да. таква е мелодијата, така за сега барем се реакциите секаде из овие ex-EU простори каде што гостувам. И такви се реакциите и ќе сигурно дека ќе направам, но не ја брзам. Сакам кога ќе биде, затоа што имаме прекрасен македонски јазик и кога ќе не сакам туку така само да ги нафрлам како зборови. Па и не лич. Мислам и песната можеш град, да ја раз. Мојот град, тоа е една композиција која извадив во короната. Значи, многу е популярна и многу ми ја бараат на секаде, особено кога гостам вака по медиумите кај нас. Например, мојот град исто беше прво Светла града МОК, се вика српската верзија. Мојот град, например, е многу повеќе, а сакаат како македонска верзија. И не овде, и дури во Србија, во Црна Гора, каде што гостувам, ја сакаат повеќе... Повеќе добре. Повеќе македонската верзија. Ти пеам песна исто. Ти пеам песна која е моја лична карта. Има, певам ти песма, има и српска верзија. Чита 15 години назад има српска верзија. Многу повеќе ја сакаат македонската верзија. Во Србија, во Црна Гора, ја пеам српската верзија. Нели, нивни јазик. Так. Имам... Не, молим те, певај ми македонску верзија. Така да, не се знае секогаш. Јас многу сум против тие работи да се гледа на во музиката да се делат тие работи. Затоа што пак ќе кажам... Е, како слушаме шпанска музика? Ако отпееше на шпански, што би беше? Па не, знаеш, јас имам една барем, како так. Да кажам, еден пример. И многу такви. Например, замислете, еве, сега да... Селен Дион, например, така? Така. Најголемите хитови се на англиски јазик. Мислам, Англија и Франција се јазици кои се нај... цел живот се... Она, се судираат, или кој да биде прв јазик. И замислете сега да ја бойкотират, зашто она пее на англиски. Не, тоа е универзален јазик за широк, за светски пазар и тоа е така. И мислам дека не треба да се доживува музиката на тој начин. Мислиме да не ги мешаме, како се вели, етнички... Па добро, не, јазикот не е ниена бариера. Јас зошто ја радо би отпел да знам да изговорам добро, ја би отпел на турски, ја би отпел на албански. Јас би отпел песни, јас сакаме на таков проект каде што само сакам добро да можам да изговорам. Затоа што за мене јас сум така учен дека јазиците се богатство на човека, не. Ајде да ја слушнеме песната. Ајде, Јоце. Ајде, среќа во несреќа. Или среќа во несреќа. Ајде, среќа во несреќа. Погласно! Да сите јасници ќе одбе. Или журим ја, или касниш ти, кад сам био сам, ти си била с ним, прошле.
možeš ti sad ne mogu ja. Znamo se dugo, možda i nismo jedno za drugo. Kad sam mogo ja nisi mogla ti, sad kad možeš ti sad ne mogu ja. Što nam se uvek dogodi treći, sreća je u nesreći. Da li ti mi se dopađa? Pa ovo i se igra, i se pe, i se tancuva. Da. Misliš, branovite na more to. Mnogo ova pesma. Blagodaram, mnogo mi prekrasna. Znači, mi znači što, eto što ti se dopađa, kako i na ja sluša me, 90% publikata. Da. I se radova mnogo što je i na moj nastup. I, znaš što mi je mnogo drago? Što tije mladi generaciji, mnogo mladi bi rekao, evo, po 18, 19 godini, 20, što da ja tamo i nastapi, ja sakat mnogo pesna. Ova ušte poveki ke se saka, da znaješ. To me raduva, bideki ta moderna muzika, to što se izobliči muzikata, na vistina, mnogo od muzičarite, od pravite muzičari, beja razočarani na nekoj način, ama ja sam srećen što se vraća vrednost, što mladite pak nekako im se vraća вистинската музика, вистинската емоција, еве би рекол. Тоа ме радува. Нашите пријатели ПК Беско ти заблагодаруваат за исто браво, како и јас. Браво. За ова гостување повели да си направиш огром. 40 години ПК Беско, така, браво. А ние можеме да пробаме веќе од ова убавоно, ова чашче за мене. Е, како сум стрвна, гледај. Пробај. Веќе сме пред крајот, мораме да пробаме што сме направиле. Еве, ова ќе го оставам. Ја од ова ќе пробам. Леле, леле, па ниско маслено, па вакво, па онако, навистина, убаво. Дали е добро? Како е прекрасно. А стварно боровинката е преубава. Боровинка е за мене најубаво шумско овоше. Можеме со лажиче, не мораше цевчиња, ако сум заборавила како вистинска домаќинка. Да, не, цевчиња не, нема шанси. Цевчиња бидејќи е густо и ова е поентата. Ова може слободно во замрзивач и да биде сладолет летно време. Сладолет, да. И оце ти благодарам што беше наш гостин. Ви благодарам и вам. Веќе сме пред самиот крај, кога треба да го прочитаме рецептот на денот. Ова е тавчето на дракче. Ама ние правевме во блендерот на дракче. Браво. Мафин од боровници во смути. Така си и напишал ти. 120 грама боровници. 90 грама овесни снеголки, 80 грама грчки јогурт, 50 милилитри ниско маслено млеко, една лажичка мед, малку екстракт од ванила, малку цимет, по желба дозерка протеин од ванила.
А вие, драги мои, забележавте се што имаше на масата, јас и оце сакавме да сипеме и да има за сите. Се надевам дека и денеска ви се допаднавме и ова смути ќе си го направите и вие дома. По завршувањето на оваа емисија, како вистинска домаќинка, ќе му направам кафе, не успеав за добре дојде. Не успеав за добре дојде, но затоа имаме убави кафиња од 100 комак и убави чаеви, кој нели што люби. И оце уште еднаш благодарам, ви благодарам, драги мои гледачи, едноставно ве сакам, ве бакнувам, до следниот рецепт, ве гушкам најсилно.